Општина Штип објави јавен оглас за работно ангажирање лица во рамки на програмата за извршување на јавни работи. Ангажмантот ќе се реализира преку јавното претпријатие ИСАР и јавното претпријатие Стипион, како и во месните и урбаните заедници на територијата на општината. Според јавниот оглас, лицата кои ќе бидат ангажирани ќе извршуваат активности од јавен интерес. Работните задачи опфаќаат одржување и чистење на јавни зелени површини, комунална хигиена, како и чистење на атмосферски канали. Во рамки на ангажмантот предвидено е и фарбање, како и извршување подготвителни земјени и градежни работи, во зависност од потребите на терен. Работно ангажираните лица ќе бидат распоредени преку јавните претпријатија и месните и урбаните заедници, каде што ќе учествуваат во спроведување на предвидените активности согласно програмата за јавни работи. Во јавниот оглас се наведени условите за пријавување, како и начинот на поднесување на пријавите. Дополнителните информации поврзани со работниот ангажман, времетраењето и условите се содржани во самиот оглас, објавен од Општината Штип.